Филмот «Трето полувреме» сасем оправдано ја воодушеви публиката, која имаше можност да ја погледне премиерата на 33-тото издание на филмскиот фестивал «Браќа Манаќи». Но за сите оние кои немаа можност да го погледнат истиот на самата премиера, «Трето полувреме» ќе се прикажува во Центарот за култура од 4 октомври со проекција од 20 и 22 часот. Филм заснован на вистинска приказна за фудбалскиот клуб Македонија, во чиј успех никој не веруваше, освен тренерот Шпиц и председателот Димитри, а кој сепак стана шампион на Националната фудбалска лига водена од фашистите за време на Втората светска војна. Но и филм за една прекрасна љубовна приказна помеѓу еден од фудбалерите Коста и богатата еврејка Ребека, која бегајќи од својот дом за да биде со избраникот на нејзиното срце, сосема случајно избегнува смртта, која ги затекна членовите на нејзиното семејство за време на депортацијата на евреите. Филм кој започна со снимање во Битола токму на истиот датум како премиерата, 15 септември, а идејата се започна пред 12 години, сосема случајно, додека Митревски работеше на еден друг проект. Актерската екипа ја сочинуваат Сашко Коцев, Катарина Ивановска, Ричард Самел, Раде Шербеджија, Емил Рубен и многу други, а од битолските актери Митко Апостоловски во улогата на Димитри, Петар Мирчевски, Ратка Радмановиќ, Илко Стефановски. Митревски филмот го посвети на Нета Коен, Илко Стефановски, Господја Джајковска, неговиот татко, вистинските играчи на ФК Македонија, 98% од еврејската популација на Македонија, кои ги загубија своите животи во текот на Втората светска војна, луѓе кои веќе не се со нас. Во филмот се појавуваат и членовите на битолската група Деспина, како и вокалот на група Баклава Елена, имено така наречени главни виновници за песната Адио Керида. За музиката во филмот која буди посебни емоции беше задолжен Кирил Джајковски. Имено, екипа која создаде успешен филмски производ, репрезент на македонската култура, филм кој во трката за Оскари. Македонија, па тоа е свето име. Овој дел од текстот на Апостоловски доволно зборува за тоа кои сме и колку секој народ треба да знае да го сочува својот идентитет и пред се културна традиција. Една од пораките на филмот беше: секој човек што иде работи во животот треба да го даде максимумот од себе и тоа да го прави совршено. За трето полувреме нема црвен картон, а вие не дозволувајте да ви раскажуваат и да бидете резервен играч. Погледнете ги проекциите директно од теренот на Центарот за култура од 4 октомври со почеток од 20 и 22 часот.